Бевте присутни и медиумите, ја слушнавте пресудата. Ова за нас не е конечна пресуда, дефинитивно ќе го искористиме законското право да вложиме жалба по однос на истата. Сметаме дека е изречена една висока казна за дела кои што во текот на целокупната постапка како одбрана наведувавме дека нема елементи на истите, не се исполнети законските битија. Како по однос на жалба на пресудата, ќе вложиме и жалба на решението со кој што му е продолжен притворот на Маријан, со оглед дека навистина е влошена здравствената состојба, истиот има добиено шекер, веќе влегува во некоја група на инсулинска терапија, каде што дефинитивно третманот не може да биде соодветен во условите каде што моментално се наоѓа. Чувствувате кога ви слушавте оние наслови за жени, за новинари, за дали ве допреа малце можеби вака како човек, не како адвокат? Значи ние овдека работата и седната сум на клупа заедно со обвинетиот како негов бранител и адвокат и сметам дека затоа сум и таму за вршење на професионално на оваа работа. Се слуша како искази на сведоци, така и репродуцирање на насловите, но она што повторно ќе потенцирам во однос на истите, дека постојат елементи за чисти навреди и клевети, кои што од страна на оштетените до ден денеска не беа поднесени соодветни граѓански постапки за граѓанска одговорност. Имаше една граѓанска постапка, една новинарка поднесе до граѓанскиот суд, но немаше од кај да наплати штета за тоа што немаше транзакцијска сметка. Конкретно за овие новинари и овие оштетени кои се јавуваат во оваа постапка не претходеа претходно постапки за граѓанска одговорност. А за останатите не сме запознаени. На колка се им да ве навредува на исти начин, дали тогаш можеби ќе бевте адвокат исто на Марија? Дали тогаш ќе имавте вакво разбирање како сега да викате дека е ниска казна? Доколку тоа се случило, дефинитивно, доколку постоели и законски услови, ќе сум ги превземала мерките согласно закон. Не може суштинско прашање. Ама он има право